На протест со блокада на патниот правец од село Милино кон Лозово и Каратманово, жителите од овој крај бараат подитно да се санира патот кој е уништен од тешки товарни возила и земјоделска механизација. Утринава во 6 часот започна блокадата на три пункта и вела дека овде остануваа додека не добијат писмено ветување од градоначалникот, оти по завршување на жетвата, овој пат ќе биде саниран. Блокадата на патот е тука ради патот целио искршен, тука село Лозово, село Милино, товарни тешки возила, камиони минат онадат, искршија го и сакаме некој од општината или било кој да дојде да обрне внимание за да може да го санират патот. А неаме никој ни од општина или некој да дојде тука да праша зашо стоиме. Во оваква состојба е подолго, он е саниран пред 2 години, ама од коли нема проблем, патот може да тера, ама камиони одат над 50 тона, што патот ни го направи катастрофа, ќе појдете нагоре, ќе видите какви локви дупки има. За ситуацијата е запознаен градоначалникот на општина Лозово, ама од негова страна нема ниту одговор, ниту решение на проблемот, децидни се жителите. Ова е втор пат како го блокираат патот и вела дека доколку не им се слушнат барањата, на улица ќе бидат 24 часа. Градоначалникот треба да дојде, да застане тука и да каже дали ќе го санира патот, нема ли после кога ќе заврши жетва. По 50 тона шлепери минат, а никој не го заштитува патот, пошто јавено е на градоначалникот, градоначалникот си на одмор, каде беше? У Полска. Значи не сака да дојде за да биде со народот и после вака или така. А ние сме од тука за тоа дојдени да го сопреме патот, да го заштитиме нашиот асфалт. Ние побаравме веќе еднаш од општината, немаме никаков одговор и затоа бараме сега од нив помош. Подршка на протестот дадоа и жителите од Лозово. Вела дека стравуваат оти и нивниот пат може да биде во иста или слична состојба. Оти возилата минуваат и од овде. Тоа су пуно право, ама треба да доа и начело со градоначалникот таму, ако е заинтересиран за своите граѓани, граѓани да се габирале, и он да ни помогне, да ни каже, има алтернативни патнички, ќе си наа за жетовта за камионите. А не може ти камиони ни сред село тука и народ, сите 50 тона камиони идат, па кој пат ќе издржува? Он магистрални пат не го издржува, тај терет не овија, што по пасант имат асфалт. Може да сите патнички за ќе жетвата така. Ами има алтернативни патнички, ќе наат. Тај пат ќе го пропастат. Ова е горе секој Милино што е до Каракманово. И таа исто там жетвите почините, исто и таа е така направе. Подржуваме, зашто да не? Утре ќе одат, тоа е лесни кори не може поминат. Тоа е населени време. И тоа е дозволено тоа наше пример, оно 50 тона да речемо. Оно на товари уште толку пропаднаа, тие патиште не се за толку. Подржувам потпуно, управа се. Градоначалникот на општина Лозово Бошко Цветковски во телефонски разговор за Имнет телевизија посочи дека патниот правец Милино кон Лозово бил реконструиран пред 2 години, ама реконструкцијата била само на хартија. Додава дека затоа сега е во ваква ситуација и вели оти за случајот ќе има вештачење и ќе биде запознаан јавен обвинител. Дали ќе се реконструира патот повторно не одговори, а повеќе информации најави за во среда.